надпревар, го освои исто така врвота на Европа, уште една шампионска титула потоа и во 2019 на Велковски. Прв погодок за водство со 1:0. Ќе има и овде и многу трчање, двете екипи ќе се обидат да играат брзо. Има долга ротација, долга клупа, така што сигурен дека Вардар може до шампионска титула. Но во прв ред Еврохан Пелистер. Брзи се вардарци, нема полуконтра. Да играм, различно го изговараат моето име, но она што е сигурно е дека Митев го постигува својот втор погодок за 4:3. Веднаш на сотивата страна Маргели враќа. Изранување 4:4. Брз центар, поведува Бинго. Но реков, вардарци делуваат максимално подготвени. Сној Гоце Георгиевски и на линијата Милан Лазаревски. Тоа е нападот на составот на Вардар. Тргнува Маргели, погодува уште еднаш, гол број 2. Намалува на 6:5 и одново Вардар добива брз центар од противникот, но реков за сега тоа не функционира. Даваат шанса на младите ракометари дека оној поранешен систем од минатата сезона овозможуваше и повеќе екипи да се надпреваруваат Суперлигата, односно повеќе екипи, но Алкалоид без оглед што минатата сезона ги загуби двата надпревара и дома и на гости. Лазаревски за сега одличен на линијата, тука не може и Бинго. Значи и Джоров не е во игра во овој напад, Ѓорѓиев успеа да пробие. Сега овде имаше елемент. 13:12. Еве го Крсманчич сега на централната позиција, успеа да се ослободи Маргели да го запише третиот погодок за 13:13, уште повеќе да изнуди ново исклучување за Симоновски, така што минута, односно уште 22 секунди до крајот на првото полувреме. И натаму блага предност, најголема од 3, сега од 1, за Лазаревски спуштена оваа топка и тука нема спас. Ево го четвртиот погодок на Лазаревски. Тука е 15:15, Серафимов, Митев и Ѓорѓиев. Токму Ѓорѓиев оди со топката на линијата за Карасмана, лево Горига. Тоа е бековската тројка. Лазаревски, барем за сега, незаменлив на линијата од 6 метри, ако може би ти треба да одмори, а убав овој скок со задршка на Маргели. Четврти гол. Еве го Вардар до нова предност на 16:15. Тиора се врати назад, не. Че настапи натаму, нема решение за противничкиот пикер од браната на екипата на Алкалоид. Сега мало недоразбирање, ќе успее Митев да спаси и е под фаул. Во овие проигрувања со останува 20:19, напад на екипата на Вардар, Ѓорѓиев па Митев. Се врати Стојковиќ на линијата од 6 метри, така е. Решаваат, но ќе мора и малку повеќе разноликост во играта. Еве нова грешка. Успеа Маргели. Чекувам едните и другите на гол шоу, ќе го наречам 18-17 на полувремето, да стегнат малку во одбрани.